Така, имаме и останати теми, но времето толку ни дозволува. Каква ви е комуникацијата со министерот за животна среда? Одлична ми е комуникацијата денеска, заеднички го брифингот го држевме. Со оглед на тоа што не знае македонски јазик, па добро. На кој јазик се разбира? На англиски. На англиски. Ви благодарам за гостувањето во 21. Но.